Во дневникот на регионалната телевизија УДВА ке гледате. Започна форумот Маршал Центар за безбедност кој ќе трае до 30 овој месец. Гостуваат еминентни професори од земјава и странство. Форумот го отвори министерот за одбрана Зоран Јолевски и амбасадорот на САД во земјава Джес Бели. Страшна сообраќајна незгода утринава се случи во близина на Бесјан и Петрол. Едно лице го изгуби животот. По Охрид се одржува фестивал на вино и сирење. Винари и сточари од неколку градови од земјава ги изложија своите продукти кај познатиот Охридски чинар. За прв пат се одржа манифестацијата Охридски поетски бисер. Овогодишната добитничка на Златниот венец Маргарет Атвуд со садење дрво и читање поезија ја продолжи манифестацијата Струшки вечери на поезијата. Ова се само делот на станите кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денот. Во Охрид започна Маршал Центар форумот за безбедност. Мултиетничката заедница на египќаните од Охрид со поддршка за лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Пожар во Москва, 16 загинати. Не го менувајте каналот, првиот дневник започнува во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија УДВА. Во Охрид започна форумот Маршал Центар за безбедност. На истиот до 30 август ке гостуваат еминентни професори и амбасадори од Европа, меѓу кои министерот за одбрана Зоран Јолевски и амбасадорот на САД во земјава Джес Бели. Целта на форумот е презентација и верификација на условите за креирање безбедна држава, организирање модерна и цврста армија и решавање на политичката криза. Според министерот Јолевски, заложбите на владата за влез на Македонија во Европската Унија и НАТО ќе продолжат и во иднина, а организацијата на институциите е мост кон побрза реализација на целите. Започна форумот Маршал Центар за безбедност во Охрид, кој ќе трае до 30 овој месец. На истиот гостуваат еминентни професори и амбасадори од Европа. Денеска форумот го отворија министерот за одбрана Зоран Јолевски и амбасадорот на САД во Македонија Джес Бели. Министерот Јолевски најголем акцент во своето обраќање пред присутните стави на безбедноста во земјава, стандардизацијата и професионализацијата на армијата, исполнување на критериумите за влез во Европската Унија и НАТО, за кои рече дека се прават големи заложби, но сепак главното внимание беше свртено кон безбедносните мерки, за кои според него се чекор напред кон брза евроинтеграција на земјата. Според Јолевски, овозможувањето модерна и цврста армија значи стабилност и просперитет за една земја, за земја како Македонија, која е пред прагот на пристапни преговори за влез во НАТО и Европската Унија. Република Македонија станува посветена на својата цел да стане членка на НАТО што е можно поскоро. Ние како Министерство за одбрана продолжуваме со реформите во армијата, во одбранбениот сектор, бидејќи и тие реформи се битни како за граѓаните Република Македонија, како за Република Македонија, бидејќи со тој начин градиме силна, мобилна и ефикасна армија, така и за нашето членство во НАТО. Кој што знаат граѓаните, ние започнавме еден процес на модернизација на армијата Република Македонија, процес кој започна пред 2 години. Сега во фаза на имплементација, аквизиција на соодветни одбранбени средства, тие се целосно согласно стандардите на НАТО и им овозможуваат на македонските офицери и војници ефикасно да извршуваат својата задача. Битно е дека ние ќе продолжиме да соработуваме со останатите земји членки на НАТО, да идеме на заеднички вежби, исто така ќе бидеме и во мисиите на НАТО, Обединетите нации и Европска унија, бидејќи со учеството на овие вежби во овие мисии нашите војници добиваат огромни вештини, огромно искуство, кое што ги прави уште посилни. Според амбасадорот Бели, земјата одамна прави цврсти напори за остварување на своите цели. Македонија се движи во добра насока,
Оптимист сум дека во блиска иднина ќе ги помине сите препреки и ќе успее во достигнување и градење евроатлантски и регионални перспективни бизнес пријателства, рече Бејли. Ги собравме сите партнери од Европа за да дискутираме токму тука во Охрид за најважните теми за интересот на Македонија, безбедноста во земјава, регионот и Европа. Варшава самитот е многу важен за секоја земја, а поготово за Македонија. Разговаравме за евроинтеграциите, за комуникацијата меѓу партнерите во регионот. Нашата основна тема е како преку безбедноста на оваа држава да создадеме мост до Европската унија. Македонија има голем потенцијал во брзо време да ги надмине препреките и да ги оствари целите. Ова е држава која има стабилна и цврста армија, а со самото тоа врвна безбедност за граѓаните кои живеат во неа. Оптимист сум и предвидувам одлична иднина на оваа земја. Форумот ќе трае 4 дена, а целта на истиот е да се презентираат и усовршат мерките за безбедност, да се разрешат полемиките околу политичката и емигрантската криза во земјава, како и да се остварат плановите за професионализација на институциите во Македонија. Според мнозинството професори и учесници на форумот, Македонија е пример за степен на безбедност во регионот и пошироко, и одамна требало да биде членка во ЕУ и НАТО. На форумот, освен за теми поврзани за безбедноста на државата, амбасадорите ја спомна и политичката криза, која според нив за брзо време треба да добие успешна завршница. На новинарско прашање дали на било каков начин е нарушен пржинскиот договор и дали на 31 август лидерите ќе седнат на преговарачка маса, амбасадорот Бејли одговори. Јас мислам дека нема никакви пречки во пржинскиот договор. Се што е направено досега е направено во интерес на земјата. Сигурен сум дека лидерите ќе седнат следната недела и конечно ќе донесат заедничко решение, со кое еднаш за секогаш ќе се стави крај на долгата и мачна политичка криза. Дури тогаш надежта кај граѓаните ќе биде поголема дека Македонија ќе има побрза интеграција во ЕУ и НАТО. На официјална пресконференција која се одржа по планево, мултиетничката коалиција на египјаните по повод лидерската средба на четирите најголеми политички субјекти во Македонија, најавена за 31 овој месец, излезе со став дека му дава целосна и силна поддршка на председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. Мултиетничката коалиција на египјаните од Охрид по планнево одржа пресконференција по повод најавената лидерска средба на 31.8.2016 година на четирите најголеми политички субјекти во Македонија. Ставот на мултиетничката коалиција на египјаните е дека му даваат силна поддршка на председателот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски од аспект на тоа што поскоро да се одржат регуларни избори, се со цел Република Македонија да излезе од оваа наметната политичка криза, која што со секое неизино пролонгирање оди на штета на интересите на граѓаните на Република Македонија. Сакаме да потенцираме на тоа дека мораме да внимаваме на основниот моментум, а тоа е дека Република Македонија е мултиетничка држава во која што живеат покрај доминантниот македонски народ, живеат и турци, и албанци, и египчани, и бугари, и роми. И сите ние сме едно семејство во нашата заедничка татковина Република Македонија. Сакаме да го зачуваме нејзиниот унитарен карактер, бидејќи друга татковина, резервна татковина, ние немаме. Како лојални граѓани на оваа држава, сакаме да потенцираме дека ова поддршка што ја истакнуваме кон господинот председател на ВМРО-ДПМН Никола Груевски, по автоматизам значи еден апел до лидерите на останатите три политички партии да пристапат со крајна сериозност и одговорност и да не се наоѓаат изговори за евентуално дополнително пролонгирање. Нов член на мултиетничката коалиција на египјаните е Ашим Мето, поранешен член на ромите од Република Македонија од 1991 година, кој потенцираше дека заедно со египјаните, како и македонците, турците, власите, албанците, бугарите, србите и другите народи и народности во Република Македонија ќе се залагаат во државата да функционира партиципираната демократија. Сакам да изразам моето лично задоволство кон градоначалникот на градот Охрид, господин Никола Бакачевски, кој истовремено ги почитува малцинствата
на градот и различните вери и нивните права. Убеден сум во ова дека имам голема верба во господинот Никола Бакрачевски како татко на градот. Во понатамошната заедничка работење ќе ги решиме сите проблеми што предлегуваат од народот како за гичаните, така и за родите. На крајот сакам да истакнам дека ќе ги бранам правата и интересите на сите роми, па макар имало и еден ром во Охрид и Србија. Председателот на мултиетничката коалиција на гипќаните, Демир Далип, најави и дека од коалицијата во понеделник ќе испратат и писмено барање за средба со градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски, се со цел да се развива се понагласената мултиетничка димензија, како и почитувањето на разликите во градот Охрид. Тешка сообраќајна незгода се случи утрово кај бензинска пумпа после Охридскиот аеродром на магистралниот пат Охрид-Струга. Загина едно лице на околу 40 годишна возраст. Во моментов се врши увид на местото на несреќата. Неофицијално дознаваме дека до несреќата дошло кога возачот на возилото марка Пежо од засега непознати причини преминало на другата лента и директно удрило во возилото марка Хјундај. За жал загина возачот на Пежото. Пет македонски државјани осумничени за членство во Исламска држава на 12-ти овој месец се приведени во синхронизирана акција на македонската полиција во соработка со турската полиција во едно од собиралиштата на джихадисти лоцирано во населбата Аксара и Турција. Од приведените македонски државјани, како што соопшти на денешната пресконференција министерот за внатрешни работи Митко Чавков, тројца од Куманово и две лица од Скопје, на организиран начин се обиделе да се приклучат кон терористичката организација. Чавков појасни дека во собиралиштето осумничените биле сместени заедно со уште 4 лица од Албанија, Сирија, Палестина и Мароко и чекале поволни услови за трансфер во Сирија. Продолжуваме со информациите од областта на културата. За прв пат во Охрид се одржа манифестацијата Охридски поетски бисер. Учество зедоа 50 поети од сите литературни клубови од Македонија, а најмладиот учесник има 12 години. Организаторите велат дека оваа манифестација ќе прерасне во традиција и дека веќе ја имаат подготвено програмата за следната година. Во предворијето на Црквата Света Софија за прв пат се одржа манифестацијата Охридски поетски бисер. Наше огромно задоволство е што идејата која тлееше 2 години конечно се оствари. Овој настане всушност средба на поети од литературните клубови, а учество зедоа повеќе од 50 поети од целата земја, истакна Мирко Томовски. Оние поети кои што не можат на друг начин да дојдат до израз, да ја прочитаат она што го напишале, тоа се овие средби кои што има возможуваат и на анонимните поети, на младите поети да се афирмираат најпрвин во овие средини, а потоа и на ниво на целата држава. Покровител на првото издание на настанот е госпоѓа Милица Паулус, македонка која живее во Германија. Дојдов на идеја да правиме тука затоа што под ова сонце и ова синило, дека ова бистра вода, тоа е добрата инспирација за секој кунст, се едно дали е тоа поезија, дали е тоа музика, ликовна уметност. И ние сме собрани од целата Македонија тука, скоро да речам или да речам на републичко ниво. Господинот Драган Мијалковски, нашата музичка легенда, исто тука Канго рок пејачот има Рина, ќе ни спее исто некоја песна, значи има и песни вметнато, има и мали деца од детскиот музички фестивал. Манифестацијата има два дела, надпреварувачки и ревијален, а проткаена со музички ноти, каде се представи дојаинот на македонската забавна музика Драган Мијалковски. За војднина секако планираме ова манифестација да прерасне и во меѓународна. Секако организацијата си има свој начин како да го направи тоа, во текот на понатамошниот период ќе излеземе и со соодветни решенија, но ни треба секако и помош од други институции, од локалната самоуправа, кои што ги очекуваме, да влеземе и во календарот на идната година во областа на културата, како Охридски поетски фестивал, Охридски поетски бисер, каде што би имале на некој начин поддршка, дали од материален аспект или од било кој друг аспект, за да можеме целосно да спроведеме програмата која што имаме зацртана. Верувајте, во овие прилики не можам конкретно ви објаснам, меѓутоа сами ќе се уверите во програмата дека навистина обемна и богата, имаме доста уметници од различни краји, како што те речиме годинава што отворивме со
почитувањето господин и легендата на македонската музика Драган Мјалковски, така имаме од бранчата на луѓе кои што читаат, рецитираат, пеат народна музика, етно музика и така натаму. Значи, манифестација од отворен карактер и секој е добре дојден да го афирмираме пишаниот збор, бидејќи на Охрид му не достигаше еден ваков фестивал. Најмладиот учесник на манифестацијата Охридски поетски бисер има само 12 години. Оваа година македонските винарски визби, млекарници и индивидуални производители на сирење ја продолжуваат традицијата на одржување на фестивалот на вино и сирење, каде взаемно ќе бидат споделени вкусовите на домашните вина и сирења. Манифестацијата која завршува вечерва има промотивен и комерцијален карактер, односно по симболични цени бројните посетители може да купат добро вино и вкусно сирење. На площадот Крушевска република кај Чинарот во Охрид се одржува фестивалот на вино и сирење. И оваа година македонските винарски визби, млекарници и индивидуални производители на сирење ја продолжуваат традицијата на одржување на фестивалот, каде взаемно ги споделуваат вкусовите на домашните вина и сирења. Овче сирење и кашкава. Од каде е овче сирење? Од село Звести, Дебрца, општина Дебрца. Од Кичево, сирење нудиме, кравио, овчо, мешано, кожо, со од наше млеко, наши производи. Значи, собствени овци, собствени крави, овци, све наши. Ние настапуваме на овој фестивал повеќе од 10 години. Оваа година сме и генерални покровители. Оваа година за прв пат излегуваме и со понуда на вина од Српската винарија Чока. Јас доаѓам од село Бихово од Битола, имам собствена фарма и произведувам различни млечни производи. Да ги задоволиме граѓаните со добри сирење кашкавали. На овој фестивал годинава учествуваат 20 производители. Дел од нив се традиционалните излагачи од југозападниот регион на земјава, кои претходно учествувале на овој фестивал, а годинава за прв пат учествуваат и производители од Ресан и Корча, Република Албанија. Се надевам дека годинава за нијанса е побогата понудата за вино и сирење кој што има во Охрид. Сето ова е во една дупла насока. Едното е во насока на тоа да се помогне на сите компании кои што се занимаваат со обработка на сирење, но и на виното. Во рамки на дводнивната манифестација, покрај можноста да вкусат добро вино и сирење, истовремено ќе може да уживаат во културно-уметничката програма. Овогодишната добитничка на Златниот венец Маргарет Атвуд со садење дрво и читање поезија ја продолжи манифестацијата Струшки вечери на поезијата. Првата прочитана песна «Време» ја прочита во чест на поплавените во Скопје. Со садење дрво и читање поезија во чест на добитникот на Златниот венец, канадската романсиерка, поетеса, книжевна критичарка и активистка Маргарет Атвуд, денеска во паркот на поезијата во Струга, продолжи манифестацијата Струшките вечери на поезијата. Атвуд при своето обраќање се заблагодари за можноста да засади дрво и изрази надеж дека додека е одсутна ќе биде известувана како расте. Првата прочитана песна «Време» ја посвети во чест на поплавените граѓани во Скопје. Ви благодарам на сите за прекрасното дрво што ми го возможите да го засадам и се надевам дека додека сум одсутна ќе ми известувате како напредува и како расте. Исто така се надевам и дека ќе додавате обрето на време малку љубиво, за да го забрзаме неговиот раст. Инаку, Атвуд е 51-виот добитник на највисокото признание на фестивалот Струшки вечери на поезијата, Златен венец. Признанието се состои од филигрански изработен лавров венец, а ќе биде врачено в недела на меѓународниот поетски митинг Мостови. Сега го наблюдуваме времето. Бели облаци, меки како перници, сиви како джиновски палци, темни, дебели од прокоба. Порано не ни пречеа. Имавме чадори и соби. Но додека гледавме настрана на војни и разни други диверзии, времето ни се мушна зад грб како змија, или крадец, или пантер, и ни избега од контрола. Инаку во Црквата Света Софија во Охрид, вечерва со почеток од 21 часот, ќе се одржи поетски портрет посветен на лауреатот.
Голема чест и задоволство е што сум овогодинешна добитничка на престижната награда Златен венец на Струшките вечери на поезијата, истакна канадската поетеса Маргарет Атвуд на денешната пресконференција. Поетесата особено го почитува фактот што толку мала земја како Македонија обрнува големо внимание на поезијата и секоја година на едно место може да се слушне поезија на светски автори. Овогодинешната добитничка на наградата Златен венец на манифестацијата Струшки вечери на поезијата, канадската поетеса, литературна критичарка, есеистка и активистка за заштита на животната средина Маргарет Атвуд, истакна дека е голема честа да се биде добитник на оваа престижна награда оваа година. Прво бев многу изненадена. Многу ми беше чест и задоволство затоа што предходните 55 поети, јас меѓу нив, тоа е долга листа на поети кои што вклучуваат поети кои што имаат се високо рангирани и се ценети. Поетесата истакна дека била воодушевена и од предходните изданија на овој реномиран фестивал на поезијата, кој што оваа година се одбележува по 55-ти пат во Струга. И покрај тоа што доаѓа од голема држава, Атвуд истакна дека воодушевува фактот што помалите држави како Македонија истакнуваат посебно место и особено внимание на поезијата. Ова е можност да се слушнат поети од целиот свет кои што читаат поезија и потоа со превод да се чуе поезијата. Тоа е еден преглед на поетите од светот и тоа е многу охрабрувачки дека посветувате многу време и внимание на поезијата која што често е запоставена на местото на роман. Романите го заземаат изнато место. Делата на оваа авторка, незината страствена и сугестивна поезија, е автентична и исклучително богата. Атвуд е исклучителна појава во светската поетска историја, поетски глас на една генерација на автори кои длабоко ја допреа личната и емоционалната историја на луѓето. Во дневникот на УДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, овде завршува првото издание на Дневникот. Имајте пријатен ден со програмата на О2 телевизија. Довидување.